Тежок инцидент се случи вчера во близина на грчко-македонската граница, откако музичари од Македонија биле нападнати и малтретирани од вооружена група на пат кон градот Кожани, каде требало да настапат на народен собир. Како што соопштува Министерство за внатрешни работи, музичарите, осум членови на оркестарот Млади таленти, патувале во Грција со цел да настапат на народен собир кој се одржува во Кожани. До тоа сепак не дошло, зашто по патот вчера околу 14:30 часот биле нападнати и малтретирани од група непознати лица, кои дошле со моторни возила, биле облечени во униформи, а носеле и огнено оружје. Насилно ги симнале музичарите од комбето и со вперени пиштоли почнале да ги претресуваат, да ги навредуваат, пошто физички ги нападнале, удирајќи ги со тупаници и клоци во пределот на телото. Напаѓачите викале „Македонија из Грик“, а откако забележале дека на возилото има ознака МК, со пенкало напишале „Малака“ и почнале со клоци да удираат по возилото, при што ја оштетиле предната лева врата. Сѐ уште не е познато дали напаѓачите се припадници на регуларната полициски сили или на војската во Грција, или пак можеби станало збор за цивили. Случајот по инцидентот бил пријавен во полицијата. Од македонската полиција се превземаат мерки за целосно расчистување на случајот.